Ка 15! Да. Повелете. Добро е, гледам свежо е фарбано. Да, да, свежо има фарбано. Да, да, скоро, пред Ми се допаѓа, да, одлично е. Чисто, задоволително чисто. Да, да, да. Значи, хигиеничарките редовно, значи, наутро, навечер мора да поминат низ собите, низ ходникот, секаде да биде чисто, нашите пациенти да бидат задоволни, нормално и вие. Добро, така знаете, да. Пациентите се на прво место. Секако, да. Меѓу другото, како сте со персонал? Па добро, знаете, сега, нели, пред избори, ние си имаме список на кандидати кои што ќе треба да ги примаме. Директорке, ќе ве молам сепак да се најспособните, да. Па нормално, нели, вие знаете, списокот го имаме ние. Одлично, одлично. А како е со храната, како се задоволни? Па топла храна, секогаш три пати на ден им даваме храна, нели? Добро. Заедно со храната одат и оние лекови кои што нашите медицински сестри секогаш гледат да ги дадат на нашите пациенти, нормално. Да. Негата како е, дали се задоволни од Задоволни се, задоволни, да, да ви кажам дека топло е, секогаш на осмица е ставено парното, имаме чисти чаршафи, чисти ќебиња, некои си земаат од дома, а сега ако сакате да влезете, Па да, некоја болничка соба, сепак да поразговарам со пациентите, да. Повелете, влезете. Да, благодарам. Добар ден на сите. Еве, сакам да ја претставам оваа просторија. Ќе ве молам, ќе ве молам, директорке, сепак. Добар ден, здраво. Здраво, министре. Како сте? Добро. Од што боледувате вие? Ме опериса од кила. А, операција од кила. Од кила, да. Како се чувствувате сега? Супер, сега сум супер. Ме опериса, ме средија све. Добро е, добро е. Дали имате нешто да се пожалите, некоја поплака, нешто? Не, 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 ништо. Ништо, па како да се пожалам, овдека види како е убаво. На чело со директорка, овдека не може да биде ни хигиена, храна. Добро. Супер. Добро, мило ми е. А уште колку останувате? Четири дена. Уште четири дена. Да, за четири дена ме пуштаат веќе. Па одлично, одлично. Да, да. Мило ми е што се видовме. Да, и мене. Еве, повелете, сега од оваа страна имаме уште еден пациент. Ќе ве молам, директорке, значи, ќе ве молам. Добар ден. Добар ден, господине министре. Како сте, како сте, господине? Па, добро да ви кажам, каков бев, добар сум сега. Многу ми е мило. Да. А вие со која мака сте тука? Мене ме опериса од хемороиди. А, хемороиди. Пред два дена. Пред два дена. А хемотерапија прима редовно? Да, редовно. Примам, примам, да, примам и бинди ми мењаат редовно сестрите, и тоа секој ден различна сестра, да ви кажам, многу сум задоволен. Значи, од условите сте задоволни, немате никакви поплаки, нешто да се пожалите? Прекрасно, значи, како може со ваква директорка и со вас на чело да не сум задоволен, господине министре, ќе ве молам. Ви благодарам, јас сепак постојам само за вас. Ви благодарам, мило ми е. И мене исто. Ајде. Еве сега имаме тука во соба уште еден пациент кој што Ќе ве молам, директорке, сега да. Добар ден. Добар ден. Не станувај, не станувај, не станувај. Како си? Убо е. Добро. Како се чувствуваш сега? Убо е, убо е. Ме опериса од крајници, ми ги истадоја крајници, бе. А, крајници. Крајници. Убо е, многу убо. Немаш некоја жалба, нешто да се поплачеш, нешто ти смета? Немам, немам. Многу е убо. Од условите си задоволен? Убо е. За да не искочи тоа ти се препичвам нешто, јас една молба имам, ама немам, мислам, се е убаво. Не, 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 кажи, кажи, слободно те молам, кажи. Ако може, министре, креветов да ми го преклајте кај вратана. Добро, ама добро, не е препичвање, ништо. Ама нема проблем, а зошто, зошто, шо е? Ми горчи уста. А, ви горчи устата. А зошто? Ами кога иде докторот сабајле, кога ќе влезете од вратана, така? Прво ги прегледви овие што се до вратава. И овај со килава што ќе го фаштат, за мадинава ќе го фаштат. После ќе појдат кај овој овде со хемороидиве, раката во газон ќе му ја клајт. И после прстите мене во уста ми ги клават. И ми горчит уста. Па ако мојт да ми ги преклајте креветов, да ми го преклајте овде до вратана. За два дена сјувам, да не излезе се дека нешто се препичвам јас, ама. Па ќе гласаме за вас. Само ми горчит уста. К15!